Отворивме јавен повик по два инструмента на фондот. Едниот инструмента за ново основани компании стартап и спинов, а вториот е за комерцијализација на иновации. Повикот ќе трае 90 дена, значи ќе трае до 3.5. Под првиот инструмент се нудат грантови во висина до 30.000 евра, што треба да представува 85% од вкупното финансирање на проектот. Останатиот дел финансира од кофинансирањето, корисникот, односно компанијата, треба сама да го обезбеди од собствени извори. А под вториот инструмент за комерцијализација на иновации, фондот нуди финансиски средства во износ до 100.000 евра. И тука кофинансирањето е во соодност 70-30,